Шест вили од римскиот период откриени на трасата на идниот интерконективен гасовод меѓу Македонија и Грција. Ова се резултатите од заштитните истражувања кои во изминатите неколку месеци ги спроведе стручниот тим на Струмичкиот завод и музеј на потегот од граничната линија со Грција па се до 38-иот километар од идниот гасовод. Станува збор за остатоци од луксузни вили кои во тоа време биле во сопственост на побогати граѓани и служеле за одмор. При ископувањата кои се одвиваа од март до јуни годинава, пронајдена е и голема количина на движно културно наследство. Се работеше на шест локалитети истовремено и беа откриени шест објекти од римскиот период. Исто така беа откриени голем број на движно наследство, наоди, монети, керамички садови и така натаму. Овие објекти, според наодите, се датирани од трети до четврти век, доцна антички период. Бидејќи објектите се наоѓаат надвор од самата линија на положување на цевките, нема да има потреба од изместување на гасоводната траса. Теренот веќе е археолошки ослободен за градежните активности, но она што ќе мора да го испочитува инвеститорот е поставувањето на цевките да се одвива под задолжителен археолошки надзор на терен. Значи, најмногу овие објекти беа сконцентрирани од 15-тиот километар до 28-иот километар од трасата. Номагас не ги задолживме за поместување на таа траса. Единствено задолжение е само додека ги поставуваат цевите да се врши со археолошки надзор, да биде присутен на терен археолог и беа задолжени повторно да ја вратат земјата на археолошките локалитети. Имајќи во предвид дека се работи за исклучително богат археолошки материјал, од Струмичкиот завод и музеј не ја исклучуваат можноста во иднина на овој потег да има и дополнителни археолошки истражувања. Зоран Ѓорѓиев за Сител телевизија.